Бидете насмејани, бидете позитивни, бидете оптимисти. Секогаш е до нас. Ние одлучуваме. Ние сме креатори на нашиот живот и на оваа реалност. Ова се зборови на еден успешен и реализиран човек, кој ќе биде наш гостин во ова издание на Gentleman Magazine. Јас сум принципно отворен човек, отворен ум, секогаш сум учлив, мојот индекс на учење е висок, секогаш сакам да учам повеќе, не застанувам, значи јас сум работлив човек, нема друг начин, мора да се работи. Постојат ли очила за ваква брада како мојата? Па постојат, навистина, баш е како од рекламата. Ја повелете, ќе ви покажам. Во вашата книга «Будење на свеста» ставате акцент на индивидуалната и колективната преобразба. Дали вие со самото пишување на оваа книга доживеевте преобразба? Да, секако. Целиот процес на пишување на оваа книга беше за мене едно огромно патување, кое беше исполнето со истражување, не само нели академско истражување, туку истражување длабоко во себе, од моите во мојот ум, моите мемории, целото она патување кое сум го имал во животот, сето она искуство, од неформална и формална едукација сум посетил во животот многу светски семинари за личен развој. Премногу информации имаше во мојата глава кој сакав секако да ги споделам со светот и во тој пат, нели тоа патување како што кажавме, јас лично доживеав голема трансформација и самата книга се заложува за преобразба, значи за една позитивна преобразба, како кај мене, тоа што сум го доживел, јас сакав и да го споделам, нели, со сите луѓе во нашето општество и да направам еден значаен придонес кај сите луѓе. Дали во вашата книга може да се препознае джентълменството? Јас како го гледам джентълменството, не го гледам како фасада на еден човек, туку повеќе го гледам како внатрешна карактеристика. Тоа исто е опишано и во книгата. Еден успешен човек, успехот книгата го опишува како внатрешна емоција, како внатрешно чувство, исполнетост на еден човек, како ние се чувствуваме во секој момент, кога живееме во сегашноста, нели вели нема минато, нема идно, сите живееме и креираме само во сегашниот момент. И книгата го опишува тоа како ние може да се доведеме до едно чувство на успех, односно да бидеме джентълмени во секој поглед, како на работа, еден холистички целосен ефект на нашето битие дава тие филозофии, тие препораки, да кажам, како за умот, така за телото, така и за духот, и тоа е едно цело и тогаш ние сме комплетни и сме навистина джентълмени. Сметате ли дека во Македонија постојат значаен број на джентълмени кои може да влијаат на однесувањето на мажите кај нас? Не знам дали тоа е вградено во нашата култура или сега започнува, меѓутоа има доволен број на луѓе што можат тоа да го расшират, бидејќи колектив, ние сме сите поврзани на една повисоко ниво, во една колективна свест и како што кажавте, кога еден мал број луѓе ќе го сменат своето однесување и начинот на битисување, тоа влијае врз нашето општество и сакале или не келе, луѓето ги примаат не само лошите вести, нели гледање вести и све тоа оговарање, туку ги примаат и добрите работи, бидејќи некој која ќе ве види, нели како изгледате, што правите, дека имате вкус, дека сакате квалитет и другите луѓе сакаат да ви се придружат, така тоа е заразно. Да се изразам според вашиот речник во книгата. Колку джентълмените вибрираа со позитивна енергија? Во оваа смисла на зборот, секој джентълмен, јас правам аналогија со едно високосвесно битие и секое високосвесно битие по дефиниција вибрира на високо ниво, а тоа што значи? Тоа значи дека емоцијата секогаш е позитивна, а автоматски енергијата е висока. Што повеќе ние се чувствуваме убаво, толку и повеќе зрачиме. Така да сметам дека сите джентълмени кои се вистински джентълмени, дека зрачат убава енергија, привлекуваат многу убави работи во сопствениот живот, привлекуваат и многу слични луѓе на себе и креираат една многу убава позитивна вибрација во нашето општество, што е заразна, што е добро. Честитки за еден млад господин од Gentleman Magazine. Дали сите овие признанија ви представуваат поттик во понатамошниот живот? Како ги сваќате овие признанија? Како материјално добро или нешто внатрешно? Па да ви кажам, кога ќе погледнам убаво се чувствувам, зашто секое признание си е одреден век, одреден период за себе. Например, од факултетските денови имам од една фабрика за лифтови, многу позната на Балканот, добиено признание за консултантски услуги. Тоа е еден период кога сум бил нели помлад, понеискусен, повеќе сум истражувал во доменот на научниот свет. Имам исто така диплома од една институција од Англија за нивото на менеджмент, значи сум достасал седмо ниво на менеджмент и на раководство или лидершип, како се вика на македонски. И сите тие признанија ми донеле некакво не само искуство, знаење кое сум го потребил во светот на корпоративниот свет и ми помогнало многу да напредувам. Гледате, имам само 34 години, а веќе имам речиси 15 години корпоративно искуство во меѓународни компании. Значи можам да кажам дека се сметам себе си како успешен менаџер и не само како менаџер на процеси, туку и лидер на луѓе. Во успехот на еден човек, многу големо влијание имаат неговите животни навики. Во ова издание на Gentleman Magazine ќе зборуваме за навиките на успешните луѓе. Дневните навики на луѓето многу кажуваат за тоа дали тие ќе бидат успешни или не. Успешните луѓе редовно читаат книги. Постојат многу примери кои покажуваат дека успешните луѓе своето слободно време го трошат на едукација. Голем процент од нив посветуваат барем 30 минути во денот во читање на книги. Самиот овој ритуал допринесува во едукацијата и напредокот на човекот. Уште една навика на успешните луѓе е што тие водат грижа за себе и посветуваат дел од своето време на некоја физичка активност. Многу од успешните луѓе секојдневно одвојуваат по 30 минути за вежбање. Вежбањето действува поволно на целиот организам. Го покачува нивото на глукоза и доведува до поефективна работа на мозочните клетки. Успешните луѓе се дружат со оние со кои имаат слични размислувања. Постои една изрека која вели: успешни сте онолку колку што се успешни луѓето од вашето обкружување. Ваквите луѓе секогаш бараат поединци кои се насочени кон одредена цел, кои се оптимистични, ентузијасти и кои имаат позитивен поглед кон светот. Многу истражувања имаат покажано дека успешните луѓе стануваат порано. Скоро 50% од овие луѓе се будат најмалку 3 часа пред почетокот на работниот ден. Тоа е стратегија што ви овозможува да ги регулирате сите неизбежни активности од закажаниот распоред. Станувањето рано наутро, за да ги направиме трите најважни работи што сакаме да ги постигнеме во текот на денот, ни овозможува да ја вратиме контролата врз нашите животи. Овозможува чувство на самодоверба, што дискретно влијае на нашиот понатамошен квалитет на живот. Успешните луѓе имаат ментори. Менторите позитивно влијаат на нас. Тие редовно и активно споделуваат нивни искуства и ве советуваат што треба, а што не треба да правите. Ви даваат лекции за животот, кои тие ги научиле на потежок начин. Сите успешни луѓе совладале одредени манири во текот на својот живот. Тука влегуваат мејловите и пораките за благодарност, присуство на важни животни настани на блиски луѓе, честитки за деловни соработници, правилна употреба на прибор за јадење, соодветно облекување на одредени социјални настани, состаноци или слично. Како последна навика од нашиот прилог е дека секој успешен човек ја брка својата цел. Додека многумина грешат и бркаат со ништа на други луѓе, успешните ги дефинираат своите сопствени цели и страстно и одлучно одат кон нив. Млад човек свртен кон себе си, со многу признанија. Кои се вашите следни чекори? Па видете, јас сум и понатаму инспириран, мотивиран во животот, не само на бизнес ниво, туку и приватно. Морам да кажам дека сакам да битисувам во сегашноста, значи се трудам да не планирам многу далеко. Меѓутоа да имам планови, јас се гледам себе си повеќе насочен према странство, према странски компании, странски бизнеси. Меѓутоа морам да признаам дека во минатото бев повеќе фокусиран према едукацијата, према работата. И во последно време си давам малце повеќе оддишки, повеќе си го негувам телото, доста вежбам, доста идам на масажи, посетувам спа третмани и така сакам да се оцелосам, да се оформам на секој на холистичко ниво. Тоа е одлика на вистинските џентлмени, да внимаваат и работат на себе си. Токму тоа. Дали можеби планирате и втора книга? Да, секако. Втора книга ми е во план. Можам да кажам дека и започнав да пишувам, каде што првата книга беше повеќе можеби во доменот на спиритуалноста, на духовноста. Да, втората книга ќе ми биде повеќе бизнес, повеќе за предприемачот, повеќе за менаџерот, како за мажите нормално така и за жените. Сакам да напишам една книга ми е предизвик во таа насока повеќе, овој пат. Најдобар менаџер до 40 години, за 2020 година. Како ја сваќате таа награда? Што представува за вас? Јас сум многу среќен, изненаден за таа награда. Многу убаво чувство ми дојде кога ми се јавија од организаторите и ме информира за таа работа, бидејќи беше неочекувано. Тоа се должи на акумулиран мој пристап на придонеси према општеството, работата. И 10 пати повеќе ми значи сега, него да било претходната година, од причина што овој момент сега е многу потежок за работа, а јас дадов еден буст, еден дополнителен придонес, дополнителна акција. Дел од мојата филозофија е секогаш каде што луѓето гледаат потешкоти, јас да гледам можности и шанси за нов успех и токму тоа го направив оваа година. Како на корпоративно ниво, така и на приватно ниво, доживав доста трансформации и физички, се изборив и со короната оваа година, значи не бев еден од полесните случаи, баш напротив, меѓутоа ете со мојот здрав дух, ум и тело успеав да се изборам и не само тоа, туку и на бизнес ниво, на работа да се изборам и да добиеме напредување и да формирам и собствени дела и така натаму и со книгата и се заедно. И на вистина сум горд за добивање на таа награда, поготоа што како што кажав тоа се случи во овие тешки моменти кога луѓето малце се укочени да кажам во некој закочен моментум, каде што нели не допринесуваат, него само гледаат вести и чекаат нешто лошо да се случи. Таа парадигма успеав да разбијам и да тргнам во акција и да кажам ќе направам повеќе и многу сум среќен. Рековме дека со оглед на вашите години имате многу постигнато. Се чувствувате ли за реализиран човек? Јас сум принцип отворен човек, отворен ум, секогаш сум учлив. Мојот индекс на учење е висок, секогаш сакам да учам повеќе. Колку и да се чувствувам исполнет, а се чувствувам дека сум достигнал доста, не застанувам, значи јас сум работлив човек, нема друг начин, мора да се работи, мора да се биде конзистентен. Не застанувам тука, значи идам и понатаму, сакам секогаш да учам, како што кажав, сакам да правам повеќе и не верувам дека тука би застанал, бидејќи се чувствувам исполнет, таа исполнетост ќе расте и понатаму. Секој човек која влегува од една во друга фаза, така се менува и чувството на исполнетост. Како се гледа Радован на 60-ти на години? Радован на 60-ти на години се гледа во шорци, мајца, на плажа, со пура во раката, со може некој убав пијалок. Би сакал на моја некоја 50-та година можеби да доживам финансиска независност и да се пензионирам не од животот, туку од она секојдневна работливост, од примање на премногу информации од овој брз свет. Сакам малце да си успорам животот и да се посветам повеќе на семејството и можеби на некои приватни инвестиции што би дошле во тој период. И здравје Боже да формирам и собствена фамилија. Дали се сметате за строг во вашата компанија? И какви совети најчесто им давате на вашите вработени? Јас не се гледам као менаџер, туку повеќе се гледам као лидер, кој што има оние меки способности или soft skills, каде што секогаш гледам да имам висока стапка на емоционална интелигенција, да ги разбирам луѓето, да имам разбирање. Не се гледам, да ви одговорам на прашањето, како некој строг директор. Можеби на почетокот сум бил во таков филм, меѓутоа со тек на време сум се изверзирал и сум осетил што точно е потребно за една компанија да биде успешна, каков вид на лидер треба да сте, а мора да сме адаптабилен, трансформационен лидер, за да може да водиме на компанија во 21 век. Не можете да го смените минатото, но можете да ја креирате и днината. После напорна работна недела следува релаксација. Нормално. На кој начин се релаксирате? Па да ви кажам право, обожавам да идам по скопските кафеани, после работа со пријатели, да седнам вака на убаво вино, ајде живели. Ајде, живи здрави. Животот е прекрасен, сакам да уживам, сакам добра храна, сакам добар пијалог, сакам да вежбам исто, да спортувам, да планинарам, да се видам со семејството. Си имам и други ритуали домашни, сакам да медитирам, например, позитивната афирмација ми е добро утро секој ден. Дали за тоа е потребна одредена припрема? Па секоја афирмација најубаво е да дојде од себе, од внатре. Внатрешната енергија. Да. Имам една афирмација што секој ден го започнувам, сакате да слушнете? Да, баш би ми било драго. Да, денеска е најубавиот ден од мојот живот, денес е најпрекрасниот ден од мојот живот. Се будам среќен во сегашниот миг и од денес сум среќен за мојот прекрасен живот. Се будам среќен поради сегашниот среќен ден. И така натаму. Да. Како започнува после работниот петок дружењето со другари на вакви места? Во сегашно време малце нели потешко, луѓето имаат се плашат да излезат поради нели коронавирусот. Меѓутоа во понормални времиња, а и тоа ќе дојде многу набрзо наредна година очекувам. Се договараме во петок после работа, ќе седнеме во ваков убав локал, ќе започнеме со некој убаво виски, со убава пура, па ќе преминеме на убава храна и на крај ќе завршиме со убаво вино. Се надевам дека, мислам, тоа не е предмислено, меѓутоа знае да отиде и во друг правец. Спонтаноста дојде само по себе. Но првично гледаме да уживаме. Меѓутоа без предрасуди, без планови, поентата да излеземе, да си поминеме убаво, да се дружиме, да ја подигнеме енергијата на повисоко ниво, па каде ќе завршиме, нели секако ќе биде убаво. Не би требало да се планира, да. А од музика, буквално не би можел да го замислам денот без музика. Не знам, може ќе биде чудно, многу сакам X-U-Rock. Тоа ми е една од најомилените музики што од факултетски денови ја слушам. Рибља Чорба, Балашевич, дури нели Владко Стефановски сакам да го слушам. Дефинитивно. Да. И така натаму. Меѓутоа сакам и класична музика. Многу луѓе се чудат кога ќе дознаат дека сум љубител на класичната музика, поготово на романтизмот. Најомилен ми е Рахманинов и неговото дело Рах 3. Меѓутоа има и други музички дела. Нормално е дека сакам и комерцијална понова музика. R&B-то не го сакам толку, меѓутоа попот, да, зашто не, во секојдневието со убаво друштво, секоја музика е добродојден. И сакам многу и да пеам. Имам дома караоке шоу студио, што сам го имам направено, поготово за божикните и новогодишните празници. Го пеам Дин Мартин многу и Синатра. Тие ми се... Кога сме кај пењето, кога сте во друштво, со своите другари, која песна ви дојде прва на памет? Ја пеам New York, New York and My Way. My Way ми е исто милена. Спортските автомобили го кревате адреналинот. Дали ви е тоа една оддишка од секојдневните оптеретувања? Да, поготово кога сум сам во автомобилот, уживам. Обично кога сум со пругата... Брзината е помала, предпоставувам. Брзината е помала, има доста суфлирање, доста поучување како треба да се вози. И јас си сваќам како не треба, меѓутоа кога сум сам во автомобилот, давам газ до максимум. Како на работа, така и во автомобилот, секогаш сакам до максимум газ да дадам и сакам... Веројатно во тие моменти сопругата вика дај да те замена малку да повозам јас. Да, ти не знаеш да возиш, ти не знаеш да паркираш, ја да бе во кола вака ќе направев, јас да бе во автомобилот така. Дали мислите дека вистината е во виното? Интересно прашање. Вистината сметам дека е во сите нас. Не знам дали вистината е во виното, искрено. Сум нашол вистина и во ракија, сум нашол вистина и во виски. Меѓутоа, вистината ни е длабо кога нас сите си ја пронаоѓаме со тек на годините, кога дознаваме што сакаме во животот, ја откриваме својата животна мисија, се поврзуваме со своето вишо јас и чувствуваме дека веќе сме на прав пат до реализација. Познато ми е дека се бавите со спорт, обожавате спорт. Со кој спорт се бавевте во минатото или се уште се бавите? Така, доста сум се бавил со спорт во животот, можеби сум се презасетил еден период, па сум се посветил повеќе на работа и не толку на телесниот изглед, па повторно сум се вратил. Од дете уште тренирав тенис и сум се надпреварувал и на државно ниво. Кошарка кој секој дете долги години играв, меѓутоа најголема љубов имам према боксот. Бокс тренирав доста години, еден краток период и се надпреварував. Се уште го тренирам и дома, и кога идам во вежбалната. Во денешно време можам да кажам дека најмногу сум посветен на фитнесот и на оној што јас цело време го кажам холизам, или целосното битие наше. На сега делот се посветувам на телото, не само на умот и на духот. Сака да кажете дека мора да постои рамнотежа на трешниот мир со надворешниот изглед и надворешното однесување. Да, значи ние постоиме во повеќе димензии, во три димензии на битисување, а тоа е ум, тело и дух, како што кажав неколку пати. Мора секогаш да сме во баланс, тие три работи треба да се во баланс, за ние да сме балансирани како битие и да постои манифестација која ние ја креираме, значи насочена манифестација на работите што ние внатрешно од се срце ги посакуваме, не со умот, туку со целото битие. Нека биде вашето тело постојано младо, исполнето со успешен и ведар дух. Благодарам. Да сте живи и здрави. Ајде да сме живи и здрави. Да, здрави. Носењето очила никогаш не било повеќе во тренд од сега. Тоа повеќе не се смета само како креативна мерка од секојдневното функционирање. На очилата сега се гледа и како моден детал и можност да се подобри вашиот изглед. Така сега, наместо да се наслониме на тоа како вие гледате, можеме да обратиме внимание и како другите ве гледаат вам. Поради оваа промена, кога очилата станаат дел од модниот свет, опциите да изберете трендовски очила дури и од познати дизајнерски имиња се безбројни. Но изборот на совршени очила не е секогаш лесна задача. Иако најголемиот дел на рамки се речиси секогаш инспирирани од безвремени силуети, линијата помеѓу кич и модерно кога станува збор за машки очила е многу тенка. Најдобриот избор на очила се прави според изгледот и формата на вашето лице. Па така, доколку имате квадратно лице, побарајте тркалезни рамки. За да ги смирите аголните јаболчници, одлучете се за заоблени рамки. со помали стакла кои ќе ви помогнат да избалансирате со силно изразената вилица. За лице со издолжен или овален облик, одберете широки рамки. Оваа форма на лице е најчеста, а исто така и најизбалансирана, тоест најсиметрична. Ако имате ваков облик на лице, тогаш имате голем избор на очила. Но за да го задржите природниот изглед, предложуваме очила со малку пошироки рамки. На овој начин, рамките ќе завршуваат по линијата на вашето лице. Доколку имате заоблено лице, тогаш одберете агли и рабови. За да се спротивставите на кривините и округлата форма, воведете очила со рабови во вашиот стил. Геометриски форми, квадратни или правоаголни рамки, поможност со агли кои се насочуваат нагоре. Кај лицата со облик на срце, одберете контури. Ако вашето лице има облик на срце, веѓите ви се пошироки, одберете очила кои се заоблени надолу, за да го издолжат вашето лице и да создадат позаоблен облик. Доколку сте во бизнис светот, она што ќе ви помогне да бидете посамоуверени и да стекнете доверба од останатите, најдобро е да одберете конзервативни бои и форми на рамка. Така, за овие мажи, најдобри би биле овалните и правоаголните форми. А што се однесува до боите, сива, кафеава, црна или темно-сина кои лесно ќе може да се искомбинираат со деловната облека и костумите. Доколку сакате да ја покажете вашата креативна модна страна, може да одберете пластични рамки во најразлични бои и облици или модерни верзии во боја на некои ретро модели. Прекрасен цвет за прекрасна дава, повелете. Ви благодарам, навистина ме значи од еден джентлмен како вас. Мора да признам дека ова е еден сон за джентлмен, вашето работно место. Ви благодарам, навистина така и се чувствувам. Значи, јас уживам на своето работно место, имаме повеќе подружници и сите на некој начин имаат душа која ни ја спомнале и ни ја приметиле и многу ми е мило дека целта и беше кога го правевме овој простор, секој еден што ќе влезе баш така да се почувствува пријатно, да се пронајде себе си, едноставно да се почувствува како дома, во еден навистина пријатен амбиент. Постојат ли очила за ваква брада како мојата? Па постојат, значи тие што ги рекламираат се баш со вашиот стил, на вистина баш е како од рекламата. Ја повелете, ќе ви покажам. Вашиот бизнис од една страна е поврзан со модата. Умеат ли мажите да внимаваат на себе, да внимаваат на модните детали, да ги пратат трендовите? Како што веќе споменав, навистина нашите мажи уживаат во трендовите. Дури некогаш сме запрепастени колку ние одиме на тие светски презентации на одредени брендови и ги гледаме таму колекциите, например сега годинава, гледавме во септември, октомври, она што ќе биде за 2021, веќе тоа дури се прати и се бара. Неверојатно дали самите социјални мрежи придонесуваат или ние сме едноставно таков менталитет, навистина држиме до тоа да биде нешто тренд и веднаш знаат и која колекција е моделот и дури прават нарачки, сакаат на некој начин надпревар да бидат меѓу првите што ќе имаат одредени модели, лимитирани серии кои што се на некој начин престиж на светско ниво. Што би препорачале? Какви очила да одбереме за да го гледаме светот поубав? Одберете ги очилата во кои што вие се чувствувате убаво. Значи, кога едноставно ставите некој детали, а тргнувам од себе, кој што ме исполнува и ме прави да се чувствувам убаво, да изгледам едноставно така како што сакам. И тоа сум го приметила еве од моје лично искуство, некогаш ненаспана или ненашминкана или со некои подочњаци, едноставно ставате очила што сега се носат, дури тие што се посветли во некои пастелни бои, ги ставате и веднаш веќе изгледате поубаво, по-друго. Така да ставете го она што вас ќе ви допринесе да се чувствувате убаво. Нема некое правило дека треба да ставите големи, мали, средни, црни, кафени, апсолутно. И веќе не се не внимава тоа, значи дури се носат очила во боја, а може вие да бидете во друга боја. Токму на бојата мислев. Навистина ете самата... Постојат ли очила преку кои можеме да видиме повеќе љубов? Оф, би сакала да постојат такви, па јас прва да си ги носам. Да. Сите очила носат на некој начин љубов, ако вие чувствувате и носите во себе. Да. Ако вие едноставно сте наоружени, само очилата со филтерот ќе повеќе изострат и ќе предонесат да биде уште поголем. Вистинската дама умее да ги препознае манирите, превенцијата и вистинските вредности. Што за вас представува поимот джентълмен? Благодарам за комплиментот дама и би кажала она што представува една дама во женскиот свет, представува джентълмен во машкиот свет. Значи, дама или джентълмен е збир на повеќе особини, би кажала пред се на едно фино и културно однесување, на човек кој што држи до себе, до својот стил, до својот изглед и однесувањето како се однесуваме пред се кон самите себе си и кон околината. Без разлика дали е таа спротивен пол или ист пол, значи нашето однесување не прави да бидеме ние джентълмени или дама, а не на некој начин, да кажам, тие стереотипни манири кои што веќе се во изумирање, да бидеме искрени, значи како вие кога возите, веќе во денешно време како жена, како дама, да очекувате некој да ви отвори вратата, нели? Значи, не е тоа потребно, дури на некој начин би изгледало и смешно во денешно време да видите некој како отвара врата. Иако постојат се уште джентълмени од стар ков кои што се започит, едноставно тоа им е веќе традиција на некој начин, тие навики им се. Постојат мажи кои купуваат цвеќе кога се во одредени проблеми или купуваат скапи подароци за одредени важни датуми. Ваш коментар за ова? Секогаш е убав повод. Секогаш една дама се чувства убаво кога ќе добие цвеќе. Така еве вечерва јас се почувствував преубаво кога го добив овој цвет. Колку и да е жената успешно реализирана, таа сепак е на некој начин нежна и фина и навистина и годи, така да сметам дека апсолутно не е битен датумот. Дури можам да кажам дека мене лично многу ми е навредлив 8 март. Значи, таа еманципација на некој начин на жените, иако сум максимално еманципирана и ги почитувам, сметам дека дури направи лоша услуга на жените. Значи, од праисторијата, од памти век е докажано дека жената е таа која што е заштитник на домот. Значи, таа е носител на куќата, на дечињата, на домот. И таа во суштина си го носи тоа, значи тоа е сепак илјадници години во нејзиниот генетски код. И сега одеднаш таа е на некој начин фрлена во бизнис, едноставно тркалото еве те води и те влече. Таа еманципација не направила да бидеме ние еднакви, но пак не го оставила она што на некој начин останува да си ги вршиме своите женски обврски. И сметам дека бизнес жените навистина се на некој начин расчеречени во сето тоа. Вистинскиот джентълмен не купува цвеќе само кога се наоѓа во одредени проблеми. Вистинскиот джентълмен не купува подароци за одредени датуми. Вистинскиот джентълмен ја сака и почитува жената и својата сопруга секој ден. Така е. Ви благодарам. Ви благодарам и вам. Во часовникот се крие една вистина. Правете го она што тој го прави. Продолжете понатаму. Се гледаме наредната недела во наредното издание на Gentleman Magazine.